Бугарија нема да поставува нови услови за Македонија на стартот во преговорите со Европската Унија, но сака да се решат историските спорови. На самитот за Западен Балкан во Познан, министерката за надворешни работи Екатерина Захариева, на прашањето зошто таа и премиерот Борисов се вмешаа во преговорите за историските личности, што треба да ги водат историчарите на двете земји, таа рече дека тоа се должи на лошото искуство од минатото, кога политичарите се поигрувале со историјата. Но когато политици од миналото и близкото и далечното използват и се заиграват с историческата истина, се стига до там, че две най-близки държави нито да имат политически контакти, нито да имат добра свързаност, нито всичко това, което бихме искали да видим ние. И никакви нови условия не сме поставили. Много пъти съм казвала, че съжалявам, че не започнахме сега преговори. И всъщност това е, добросъседските отношения са във вашия договор за асоцииране, подписани с Европейския съюз. Така че България не поставя нови условия, тя поставя условия за добросъседство и изпълнение на договора, които винаги е поставила. Та потврди дека Бугарија е една од земјите која се залага Македонија да добие датум за преговори во октомври. Потоа не се знае дали на агендата на новата Европска комисија проширувањето на Унијата може да падне на дното. Еврокомесарот Хан оптимистички вели дека има уште 4 месеци до тогаш. Македонија и Албанија не успеа да добие датум за преговори. Во спротивно, тоа е ризик за целиот регион. Северна Македонија и Грција покажаа дека долгогодишните спорови можат да бидат решени ако има политичка волја и регионално лидерство. Договорот од Преспа е забележително историско достигнување кое постави пример за целиот регион. Заедно постигнавме многу, но убеден сум дека можеме да постигнеме уште пред крајот на мојот мандат за 4 месеци. Стојам зад препораката на комисијата да се отворат пристапните преговори со Северна Македонија и Албанија и го повикувам Советот да ја прифати нашата позитивна проценка. И двете земји постигнаа резултати, а особено во областите спомнати во заклучоците на Советот во јуни 2018 година. Шефот на македонската дипломатија Никола Димитров потенцира дека берлинскиот процес во никој случај не смее да стане замена за европската перспектива на Западен Балкан. Македонија е во фокусот на самитот во Познан, како големо признание се смета што заедно со Бугарија во следните 12 месеци ќе председава со берлинскиот процес. Но главната порака и за Македонија и за сите земји од Западен Балкан се очекува утре да соопшти германската канцеларка Ангела Меркел. Од овој самит во Познан се очекува и нова европска помош за инфраструктурата на Балканот. Македонија ќе добие околу 40 милиони евра за три проекти со соседите, поврзување со гасоводот ТАБ во Грција, за патот кон Блаци и за железничкиот премин кај Табанот.